Драги мои, единствената добра работа во глобализацијава е што моево шоу во моментот го гледа некој македонец во Австралија, додека ја коси тревата. Некој македонец во Алјаска со летни патиги, некоја македонка во Финска додека седи во сауна и се препотуе онака под мишки, нали, што ме гледа мене, се препотуе. Ова солена, солен салеп, како беше тоа, не би. Ова, потоа може да ме гледаат и македонците у Швицарска, македонците у Шикаго, потоа овие кои избеганиве од законот во Бразил и Аргентина, а пред некое време ми пише и првиот македонец на Антартикот во научната експедиција на Руската Федерација и на Кина. Не се секирајте, не е нашиот научник, о, Боже, пази да беше научник, немаше ни да го спомнам, бе. Абе, ние не поднесуваме органски научници, бе. Научник, сам. Имаме достоинство како народ, бе. Научници се нижа раса, бе. Е, не се, овој, не се секирајте, нашиот не е научник, значи со купена диплома, само до кувар на логорот нели стигнал, го викнале граф да праи со љута кобасица, тоа, тука може се покажал, не се, гледам ја така пред некој ден утакмици на фудбалски репрезентации и ми падна нешто за око. Го гледам оној демек нашион Кулушевски како гордо застанал и ја пее химната на Шведска. И тоа на Шведски, бе, е. Ей, Кулушевски македонец ја пее химнава на шведски. Кулушевски се презива. И на шведски ја пее. Ей, се дере ко Павароти, вака тука му се напнале жили, бебе. Потоа го гледам оној турчинон Гундоган. Како со кејф ја пее химната на Германија, бе? Еј, Гундоган се вика. Од Турки и пее тамо. Deutschland, Deutschland, über alles, Еј, турчинот ја пее, поно и Хрватон Пуличич, како се вика, со цело срце ја пее американската химна. Па тој Мбапе, од тадо шо ја пее таа француската Марселјеза. Јана Жозефина, Жозефина, солен салеп, ова. Целата приказна од Марселјезата, крв до колена, бе, ова, она, солен салеп, лета, фуче. Ама, Мбапе ја пее, бе, до крај, бе. Иако татко му е од Камерун, мајка му Алжирка. И така стотици играчи со чисто и честно срце и душа си ги пеат химните на своите репрезентации. И од надпревар на надпревар стигнав до нашата македонска фудбалска репрезентација и пеењето химна. Еј, тука имаш изненадување. Таму ги гледаш на химната, пола пеат, пола не ја пеат. Додуша од овие пола што не ја пеат, два-три лика првпат ги гледам. А како станале репрезентативци, веројатно само селекторот и председателот на ФФМ знаат, веројатно се донесени по балансирот или по некој ранковен, и дури сега почнуваат нели работа со топка, оние први чекори, жонглирање, подавање, вама тамо. А за сега е сигурно дека имаат по две леви нозе и не им работи компасот. Другото ќе оштелуваат додека примаме голови. Ало бре, фудбалски репрезентативци, кога селекторот ве повикува во репрезентацијата, тој не го прави тоа затоа што сте на мајка убави или дека сте големи фудбалери џанам, туку со понуда да ја представувате својата земја, да бидете нејзини репрезенти, нејзиниот најдобар дел во тој спорт, кремот од тој спорт. Со самото прифаќање влегувате во клубот на славните каде имате 100 бенефиции и шанси да се продадете подобро во светот и да го решите своето животно прашање, да остварите големи кариери ако ве бива. Да си репрезентативец на една земја, значи дека си во одбрано друштво на 10.000 фудбалери од сите земји на светот во моментот. Од 9 милиарди луѓе, ти си репрезент представник на својата држава. И ти како репрезентативец излегуваш на фудбалскиот терен и наместо да отпееш химната гордо, како некоја стара баба даваш тука некои политички аргументи зашто не ја пееш химната, као и да не си фудбалер, ни сам не ги разбираш. Ти аргументи што ги кажуваш, ама така ти кажале дека химната не ги одразувала и твоите права, нели, твојот етнос. Ало бе,
химната на една земја настанува во одредена историска ситуација и може да нема врска во текстот со правата и обврските на сегашните или идните заедници, нивниот број или име и други глупости наметнати од апашките политички гарнитури. Многу од химните дури не се ни напишани од луѓе припадници на таа нација. Е, например, музиката на албанската химна, химна на знамето е извадена од романска патриотска песна. На нашето знаме пишува Унија. Така се вика песната, компонирана од романецот Ципријан Порумбеску. Текстот е многу сличен до оригиналниот романски текст на автора. Тоа значи дека химните се создадени за државите, а доколку и служиш на државата и на незината репрезентација, ќе пееш незината химна. Просто е како граф. И тоа сите спортисти во светот го знаат. Ако не пееше, не лапај само бенефиции, туку не доаѓај. Не доаѓај. Кого нема и без него се може. Не ти се пее химната, уредо, ама не доаѓај, не ни играј за репрезентација. Многу е просто. Зашто доаѓаш тогаш да ја представуваш земјата за која играш, а не кеш химната да ја пееш? Бидејќи не постои играч од македонската репрезентација која зема топката во својот 16-етник, дрибла 11 играчи и дава гол, па затоа има попуст да не ја пее химната, дека игра тако фудбал. Секој е заменлив, бе. И да си најголемат звезда, ако не си представник на својата земја, оди играј за друга земја, бе, тоа е твој избор. Никој не ти брани. Не може народот да те сака, да те воспева, да се продадеш за милионска сума, а да не знаеш јазик и да не ја пееш химната. Значи тука се криви во фудбалската федерација, бе. Треба да ги казнуваат додека неа ти сите тие што неа пеат химната, националната химна пред спортски настан. Тоа филозофиите на Касами и останатите, нели, влошки за кондури не ви се изговор, затоа што вие како спортисти секогаш вредите 100 пати повеќе од политичарите. И тој што ќе ви замери дека ја пеете химната, всушност ви е љубоморен, би дал се да е на ваше место, да излезе на Вембли со своите 11 колеги од репрезентацијата и пред 80.000 или 100.000 гледачи да се свири неговата химна и тој да ја пее. Затоа не глумете лудило дека сте големи албанци ако не ја пеете македонската химна. Репрезентацијата и државата се светост. Спортистите остануваат пишани со златни букви ако се коректни и воспитани. Политичарите е познато е дека се говна. Народот платја карти, доаѓа на стадион да ве бодри и искрено ве сака. Политичарите со грати си доаѓаа да се сликаат за да можат утре да го излажат истиот тој народ. Се сликале со вас, нели, поени политички пиар вама таму. Вие како спортисти сте со народот, затоа не ги слушајте, сите се бориме за една држава, се вика Македонија, кога ќе ни биде се надевам подобро, без овие, нели, апашки политички гарнитури. Толку треба да се знае. Драги мои пациенти, велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди. Останатите мисла дека се нормални, иако се само непрегледани. Заинает на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. Заинает на сите што ме колнеа, а им се врати. Заинает на сите што не ми дава, а поштено им барав. Заинает на несудените спонзори. Заинает на судиите кои се корумпирани, джандарите кои се неспособни, заинает на глумците кои чутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот, заинает на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели, заинает на сите и заинает на секого, еве ме пак со третата сезона на Прекутасевски шоу. Јас не сум Пирей, иако сум чист македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии. Зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Прекутасевски шоу. И за жал, не е веќе само шоу, туку е нешто многу-многу посериозно. Почнуваме. Thank you.
Македонски, за какви идеи си ти? Дал го разбираш светов како поле за културен надпревар меѓу народите? Или го разбираш како гајде или кавал? Или како дудук? Како тебе, народ? Абе, Саш, зошто си го нарекуваш народот дудук? Па не е коректно еден водител да го навредува својот народ, не е коректно, но понекогаш е необходно. Народ што дозволил на секој 30 метри да има казино, кладилница или продавница за пари во својата држава, а да нема фабрики, е дудук народ. Народ што дозволува годишно да му се исцицаат милиарда евра од коцкарниците, кладилниците и продавниците за пари, не е дудук, ами дудук par excellence. Ако на тоа се додадат и преку 400 милиони евра пари од камати на банките, околу 300 милиони евра неплатени од извршители, јасно е дека јажето се стега околу вратот полекано здраво и прашање кога некој ќе го бутне столчето и ќе останеме да висиме ко колбаси. Еве вака да ве прашам, нели на се се огледаме на американците како наши најголеми сојузници и пријатели? Нели? Е па што мислите дека американците се глупи кога дозволиле коцкање само во Лас Вегас и Атлантик Сити на 300 милиони народ? Глупи се. Па не може ли тие да направат во секоја зграда казино и секоја сабајле на место да одат на хард ворк, правец у казиното позади темни стакла? Влези у 7, излези у 5 поручек. И како шо вели рекламата, кој игра, добива. Си дојдеш дома со добиеното, ама не кажуваш што добиваш. Дека добиваш еден така подолг. Па откако ќе ја потрошиш платата, следува за штедата, па кој ќе ја спичкаш за штедата, ги коцкаш парите од децата, од мекици, што ти се, нели, од родендени. Па кога и нив ке ги прокоцкаш, се займиш кај пријатели, па кога ќе ги искоцкаш и тие пари, одиш право, продавницата за пари за бескаматен кредит, кој расте како квасец, и така се додека не ги продадеш колата, станот, златото од дома, не. Секој мора да учествува во таа златна милиарда, не се заебавате, греота се тие фирми. Па гледате дека постојано се заканува дека ќе ги отпуштале тие 12.000 вработени, дека тие се приходна индустрија, дека се многу важни за стопанството. Да ви кажам нешто, вие сте важни само за себе, своите газди и ајдуциве на власта. Утре да ги отпуштат сите 12.000 вработени, ке се вработат во КАМ и други маркети и ке взимаат повисока плата. Во нормални смени нема да имаат работа со криминалци и коцкари, туку ке се заебаваат со киселото млеко, дали му е поминат рокот, или со пензионерите, онака, дали нешто е поевтинато, денар или два. Поборувачката за работна силова Македонија е огромна, а и вашата индустрија не е производствена ниту трговска. Вие не создавате вредност, кажано капиталистички, вие не сте ни услуга, немате ни производ. Вие не сте игри за забава, тоа се игриве на PlayStation. Вие сте коцкарници во кои луѓето што изгубиле надежта од власт и државата се надеваат на малку среќа, притоа губејќи многу пари. Откако тоа ќе се случи, одат во продавницата за пари, да земат повторно пари со камата и да ги изгубат кај вас, губејќи онаа малку надеж што им преостанала. Ако кај вас се добиваше, вие немаше да работите, ќе затворевте. Ама кај вас се губи, добива тука и тама некоја будала почетник, инаку како да ја објасниме онаа милиарда годишно што ви официјална заработка. И тоа е еден магичен круг, коцкарници, кладилници и продавници за пари. И по некоја чора пара тука, сиротиња, што ситно да си купи овој 3 за 100 чорапи. Хајде сега да ве цитирам вас. Замислете дека сте татко и сабајле тргате пешки на училиште со своето дете по партизански и налетувате на коцкарница. Од неја излегуваат некои спиени типови, пеплосани во фаците, крв во очите, со празен поглед, ту. Демони излегуваат вака од нив. Демони! Со темни подочници во 7 часот. А малиот ваш ве прашува, татове, шо е ова, не сме училе за ова на училиште? А ти му одговараш, видиш сине, ова од кај што излегува Чичковците, едно прекрасно место каде што луѓето играат и добиваат пари. И се забавуваат, гледаш колку им е забавно, колку среќни излегува надвор, а тоа демоните вака одека на рамења, вака им седат, вака.
А тогаш малиот ви вика, а чичковците тато добиле пари, сега ќе одат да ги однесат кај нивните деца. Нели, гледајќи ги чичковците како пребираат по джебовите за да најдат ситно за автобус, ти подголтнуваш и сега немаш што да му кажеш на син ти, му велиш, сине, ајде да ти купам еден бурек со месо наму, а тој, не сакам бе тато, таму не е убав, земи ми од бурек чилницата кај кладилницата. Чути, викам, добро е, барем бурек джијата останал до кладилницата. Аха, аха, тикви шарени останал. Затворили тој бе, а од дуќанот го направиле продавница за пари. Дене, синко, ќе јадеш дури на ручек. Освен ако не сакаш, пред да не викне мама на ручек, да пишеме по едно ливче, бе. Дзволе, кецу, два, твенте, два од два, три плюс. Мислам, со тие парите што требаше бурек да купим, бурек и така нема продавница ба затворена. А, сине, идеме. Јас сум Сашо Тасевски, а ова е преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отворат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда, освен оне Зеленски. Епа, драги мои пријатели, како што и се сомневав, една господја македонка ги разоткри нашите пратеници сите заедно околу притисоко да ги смениме пасошите во одвратната северна. И зошто сите молчат како путка под кошуља? Еве што пишува господјата Драгана Спасевска, еве ги доказите од Службен весник. Та, вели. Почитувани македонци, чувствувам огромен револт и тежина за сите неправди кои ни се нанесени нам македонците. Она што го барав, го дознав. Слободно одете на електронското издание на Службен весник на Р. Македонија и тамо има стари бесплатни изданија. Ке влезете во годината 2021 во месец јуни и ке го симнете изданието со број 122. Од 43-та страна натака ке ги видите и прочитате членовите во кои се усвоени, изгласани, измените, со кои се носи следново. Патните исправи и возачките дозволи со назив на Република Македонија имаат важност до 12 февруари 2024 година. Како и по дефолт, сите подмолни измени на контроверзни закони, ова лоша власт ги носи во лето. Мене ми беше сомнителен целиот овој молк на сите пратеници од сите политички партии кои имаат пратеници во собранието. Сите имаат одговорност на работното место да читаат закони и предложени измени на законите. Сите имаат задолжение да гласаат измени на законите. Сите, барем во најмала рака, се должни да го известат својот народ за вакви контроверзни измени на закони. Да напоменам, молчат пред својот народ кој ги гласал и ги избрал да бидат таму да му служат на народот и да ги застапуваат правата на граѓаните. Сите, директно или индиректно, биле учесници во овие измени. Така да. Народе мој, ова е донесено во 2021 година, 3 години штама. Нам повеќе не ни требаат глумци и джавкачи од типот на Апасиев, на кој му шлапкате со воскит колку бил храбар, и не само тој, ако почнам да набројувам, до утре ќе пишувам. Добри сцени, ефтини приказни, лаги до срце и коска, зборувам за сите. Собранието го претворија во театар во кој тие глумат, а ние сме публиката, која час се смее, час плаче, час си го тинка, ако нема кого да напучи во моментот од нервоза, од бес. И допрва ќе плаче, да ви кажам. За сцени и глума се родени, а за дела се кријат под маса. Колачето го делат сите, ние плачаме и голтаме, зарем бе не ви е јасно дека сме препуштени самите на себе, дека кормилото го држат оние кои сакаат да не потонат ко Титаник? Ние сме срам за сите нас, за себе.
седевме, јадевме, пиевме, спиевме пред тие злодела. Се правевме слепи и глуви. Ама да знаете, еден ден кога ќе плачат нашите деца и ќе бараат одговор од нас на прашањето: абе вие, мамо, тато, бабо, дедо, што правевте бе, каде бевте бе тогаш бе? Колачето го делат сите, а ние плачеме и голтаме. Е тогаш ќе онемете пред нив и ќе го проколнувате денот кога безгрижно нели легачевте на секое предавство, секоја промена против вашиот интерес додека ви ја распарчуваат татковината. А утре, хајде сите, тепајте се во ред пред МВР, немој случајно да ви текне да преземете нешто. Продолжете да легачите и да трчате пред избори само за гласови. Продолжете да гледате театар и подгответе се за денот кога ќе треба да дадете отчет пред вашите деца и идните поколенија. И немој да плачете кога ќе си одат од овде децата, зашто нив им оставивме измислена земја. Ничија земја. Земја без идентитет и име. Ние сме соучесници, отионемевме пред злото и пред сите неправди кои ни ги направија. А Христос, некогаш одамна, ни рече: пред злото не се молчи. Маестрално, Господја Спасевска, маестрално! Ама, за кого?